Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Економски колапс, висока инфлација и пораст на цените е политиката која ја водат СДС и ДУИ. Во Македонија се профитира на грбот на граѓаните, а власта нема никаков план, иако е директно одговорна да го спречи или во најмала рака да го ублажи порастот на цените. Токму оваа власт на СДС и ДУИ допред некое време имаа така наречено алиби дека сето ова се случува поради надворешните фактори, односно заради порастот на цените на струјата, на гасот, на нафтата и на репроматеријалите. И тогаш лажеа, но денес кога економските прилики покажуваат дека цените вештачки се зголемуваат, повторно не достига улогата на државата, која има обврска да го спречи ваквиот ценовен шок. И ако сакаат, ако умеат и знаат, тоа можат да го сторат веднаш. Но сепак, прстот го вперуваат на сите други економски чинители, само не во нив. Денес, виновни се трговците. Предходно, виновни беа производителите. Па едно време ги обвинија и граѓаните дека крираат паника. А напротив, токму власта на СДС и ДУИ е единствениот виновник за економската состојба во која се наоѓа Македонија. СДС и ДУИ профитираат и се богатат, а цехот го плаќаат граѓаните. Нема никаква помош од државата, нема покачување на платите, нема намалување на инфлацијата, но затоа секојдневно имаме власт која е заглавена во криминал и корупција. Почитувани граѓани, ова мора да запре. Единственото решение се избори за подобра иднина и промени. Ви благодарам. Дозволете ми да прочитам и прашање кое што пристигнат до прес-центарот на ВМРО-ДПМН и за истото да дадам одговор. Од СДСМ обвинуваат за антиевропска политика. Велат ВМРО-ДПМН нема да победи на следните избори. Дали пратениците имаат притисоци и дали имате сознанија дека како што вели власта се разговара поединечно со секој еден од нив за уставните измени. Ковачевски треба да си признае самиот на себе дека тој и оваа влада немаат легитимитет пред граѓаните. Нека не ја држат Македонија во заложниство, неговата фотелја не е поважна од иднината на граѓаните. Потребна е оставка, па веднаш избори. Ви благодарам.